Земјоделско-ветеринарна, хемиско-технолошка и здравствена струка се насоките кои Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ од Струмица ги нуди годинава на идните средношколци. Сите оние кои сакаат средното образование да го продолжат токму во оваа училиште, на располагање имаат повеќе профили од секоја струка. Техничар за фармерско производство, за хортикултура, прехрамбен техничар, фармацевтско лабораториски техничар, медицинска сестра. Во земјоделско-ветеринарната струка имаме ние четири профили, од кои техничар за фармерско производство, каде може да се запишат два класа по 34 ученика, значи вкупно 68. Тука учениците изучуваат во глобала сѐ за земјоделието и за сточарството, затоа се вика и земјоделско-ветеринарно, техничар за фармерско производство. Во смерот за техничар за хортикултура, исто и он е четиригодишен, мислам, образование. Тука се изучуваат градинарските и цвеќарските култури. Јас мислам, поените, тоа на конкурсот самите ученици ќе си видат каде, во која струка би можеле да се запишат. Отприлика е 45, овај, поени. Третиот смер е техничар за менеџмент. Тука учениците не одат на професионална пракса, повеќе имаат практична настава и повеќе теоретска, овај, настава. И четвртиот смер е, овај, тригодишно образование, градинар-цвеќар, реформирано е тоа. Тука влегуваат ученици со послаб успех. Здравствената струка се состои од три образовни профила: медицинска сестра, фармацевтско-лабораториски техничар и физиотерапевтски техничар. Минимален број на поени за упис во оваа струка се 70 поени. Имаат право да се запишат сите ученици кои што се одлични, а максимален број на поени е 75 поени. Учениците и вработените од Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ денес организираа отворен ден за девете одделенците од Струмица, Василево, Босилово и Ново Село. Целта беше преку интересна презентација учениците да се запознаат со работите и активностите на оваа училиште. Со завршувањето на оваа учебна година, ние се припремаме за наредната учебна година, каде што ќе имаме упис на прва година ученици. Ние ги посетивме регионот Струмица, Валандово, Дојран и Берово, каде што презентиравме нашите струки и профили. Но денешниот ден е отворен ден за сите ученици од регионот кои сакат да дојдат на дело, да ги видат нашите услуги, да презентираме профилите и струките, каде што ќе бидат мощно заинтересирани, бидејќи имаме многу добри струки и профили и во медицината, и во прехрамбената струка, и во земјоделската струка. Ученици од Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ досега имаат освоено многу награди и признанија, што покажува дека училиштето располага со доста талентирани ученици.